По учениците, рагавите ги засукаа и директорот, наставниците и техничкиот персонал во Штипското училиште Тошо Арсов. Учениците на шести, денот на Македонија без отпад, беа вклучени во оваа акција, чистеа внатре и надвор, а денес ние, еве, го чистиме делот, тука малку се направи поголем отпад, бидејќи во тек е промената на прозорите. Еве, видете, на салата на Основното училиште Тошо Арсов. Акцијата се одвиваше во координација со Одделението за образование. Целта е од едукативен карактер, бидејќи она што ние ќе го изградиме, она што ќе го реализираме, потребно е да го сочуваме. Учениците од најмали нозе треба да научат дека ова е наша заедничка сопственост и мораме да ја сочуваме таа сопственост. Слични акции е најавено да се реализираат во сите основни училишта во општината, како дел од напорите за подигање на свеста за заштита на животната средина и кај учениците и кај наставниците.